Ова беше незината последна должност како шеф на државата. Кралицата Елизабета II формално побара од Лиз Трас да формира нова влада на 6 септември. На незиното лице добро познатиот израз, но незината слабост беше очигледна. Два дена подоцна, вечерта на 8 септември, беше објавено дека најдолготрајниот британски монарх почина во резиденцијата Балморал во Шкотска. Таа имаше 96 години. Тоа беше многу значителен шок, бидејќи иако беше јасно неколку часа дека тоа е речиси сигурно, ова беше она што нацијата се плашеше да го слушне. Тоа беше крајот на една ера. Кралицата служеше 70 години на тронот, именуваше 15 премиери и патуваше во 106 земји како шеф на британската држава. По незината смрт, во наредните 11 дена, беше прецизно планирана церемонија, додека во жалост беше целата нација, Комонвелтот и светот. Се чини како да не се случило. Тоа е многу чудно. Многу чудно чувство. Мислам дека е важно за нас да ја одбележиме оваа пригода, бидејќи тоа е огромен дел од историјата. God save the king. Првиот син, Чарлс III на Елизабета, го презеде тронот по незината смрт, станувајќи крал. To my darling mama. До мојата сакана мајка. Сега кога го започнуваш твоето последно големо патување за да му се придружиш на мојот драг покоен татко, сакам едноставно да го кажам ова. Ти благодарам. Ти благодари ми за твојата љубов и посветеност кон нашето семејство и кон семејството на народите на кои толку вредно ми служеше сите овие години. Нека те пратат ангелите до твоето вечно почивалиште. Телото на Елизабета беше донесено низ шкотските предели до Единбург, а потоа во Лондон. Во Бакингемската палата, кралското семејство приватно се прости од неа. Незиното тело потоа беше однесено со кучија во Вестминстер, каде јавноста можеше да му оддаде почит и да го оплакува нивниот монарх. Редиците за да се види ковчегот се протегаа на неколку километри. Мислам дека е важно за нас да ја одбележиме оваа пригода, бидејќи е огромен дел од нашата историја. На погребот присуствува 18 монарси, 55 председатели и 25 премиери. Мислам дека начинот на кој беше извршен погребот на кралицата во тој период во Единбург, во Лондон и во Виндзор ќе биде дел од британската иконографија, а исто така и она на Комонвелтот. Фактот дека тоа беше направено со таква прецизност, толку брилјантен калейдископ во боја, а во исто време беше и трогателен. Елизабета беше погребана во капелата Свети Джордж во Виндзор, покрај незиниот починат сопруг, принцот Филип. Кралот Чарлс се наследи политички поделена земја, која изгуби многу сакана фигура. Неговиот најголем предизвик останува да ја одржи монархијата релевантна, среде семејни превирања. Неговото кронисување е закажано за мај 2023 година.